Да доаѓаат во кабинетот на министерот за да ни бидат прочитани нацрт документите. Господине министер Османи, уставниот систем во Македонија е министри да доаѓаат во собранието, не пратеници да одат кај министрите. Не го потценувам, но никој од нас не се чувствува, не е во таква состојба како Кастриот Реџепи да доаѓа кај вас и да разговара за Европа 21. Тоа е веќе фотосесија. Тоа не е сериозен разговор. Ако сакате било кога нешто да ни претставите, повелете во собранието, ќе организираме затворена седница и ако сакате вие да читате, читајте, ние ќе запишуваме. Но ако имате доверба, треба да ги споделите тие документи, затоа што договорот што го потпишавте, ви дадовме пет укажувања, сите пет укажувања беа добронамерни, не беа вметнати, и сите работи кои што не беа вметнати денес произлегуваат како проблеми од тој договор и откако е потпишан договорот, тензиите помеѓу Македонија и Бугарија се пораснати за три пати повеќе од она што ги имавме како релативно нормални односи во претходниот период. Толку би имал само да кажам. За збор се јави колегата Александар Николовски. Повелете.